This is a normal size regulation puck. Ова е хокејска плочка или пак со нормална големина. Ова е пак за хокеј на слепи. Овој пак нема звук. Има осум лежишта во него, така што играчите не само што го слушаат како се лизга на мразот, туку и го слушаат како се движи низ воздухот. И кога ќе ги прашам како знаат, тие велат: „Го слушаме пакот во воздухот, го слушаме звукот.“ I found out about the league when my mom was looking Дознав за лигата кога мајка ми се распрашуваше околу спорт за мене и кога дозна дека на училиште ми оди многу лошо на часовите по теретана. Наставникот по теретана секогаш велеше: „Не, имаш оштетен вид, не ти е дозволено да бидеш во теретана, ќе се повредиш.“ When I first put on skates, I was so scared. Кога прв пат облеков лизгалки, бев многу исплашен, бев крајно исплашен. Мајка ми буквално мораше да ме одвлече на мразот и тогаш сватив, па тоа и не е толку лошо. Basically the same game as hockey. Во основа исто е како и во нормалниот хокеј, освен што кога ќе се помине сината линија, судијата има електронски свиреш. Мора да направат едно додавање пред да можат да шутираат. Тој свиреш им дава до знаење дека мора да направат додавање. Исто така му дава до знаење на голманот дека има потенцијален удар кон мрежата. Штом пакот ќе падне на мразот, тука е крајот, додека во обичниот хокеј сѐ уште може да се игра. Така е во основа во редовниот хокеј. Имаме почетници во моментов, но и ученици во национален тим. Се надевам дека овој хокеј ќе стане параолимписки спорт. Во моментов не е. Целта е до 2028 година во Лос Анџелес. Се надевам дека ќе стигнат до таму. I actually did judo for a long time. Јас всушност се занимавав со џудо долго време, од 2013 година наваму, и имав можност да се натпреварувам на Параолимписките игри. Решив да се префрлам на тимски спорт и да видам како е. Дефинитивно сакам да стигнам до точка каде што можам да бидам дел од тимот на САД. Тоа би било прекрасно. They have a great time where they Прекрасно се забавуваат тука. Едноставно се дружат и со други лица со оштетен вид. И тоа е заедница која е многу тесно поврзана. Треба да се бодрат едни со други. Но морам да кажам дека Лиам стекна навистина добри пријатели тука. Just, like, give it a try. Треба да пробате и ќе видите дека навистина е забавно. Треба да ризикувате. Just that you can do anything you put your mind Можеш да правиш сѐ што ќе ти текне, дури ако си слеп. Another celly, I want a celly.